Со нов закон до модерна и европска администрација, владата работи на решение кое треба да обезбеди професионална и поефикасна администрација во функција на граѓаните и економијата. Сите административци ќе поминат стручно усовршување и обука со цел да се обезбеди систем што ќе се потпира на професионалци, знаење и транспарентност. Министерот Минчев порача дека реформата која се прави е од суштинско значење за државата и го поставува темелот на модерна и европска администрација. За прв пат во историјата на нашата држава, системски и институционално ги регулираме стручните обуки на јавните службеници. Академијата ќе понуди структуриран систем на обуки, развој на компетенции и континуирано учење. Секој административен службеник, од најмладиот до најискусниот, ќе има можност да се надградува, да стекнува нови знаења и да го покаже својот професионален капацитет. Во целиот процес партнер е Франција, која ја поддржува оваа иницијатива преку проект за формирање на Академијата, планирана за 2027 година. Францускиот амбасадор во земјава, Кристофер Ле Риголер, ја потврди поддршката од Франција за реформите и нагласи дека модернизацијата на администрацијата е клучна не само за европската интеграција, туку и за граѓаните. On dit souvent que Честопати велиме дека реформата на јавната администрација е суштината за евроинтегративниот процес и влез во Европската Унија, односно тоа е еден од критериумите за отворање на кластерот 1 од европското законодавство. И уште еднаш ќе повторам, нели, дека Франција ви стои на располагање за оваа цел. Од Центарот за управување со промени велат дека вистинската реформа почнува кога институциите ќе ја изградат културата на учење и вложување во знаење. Директорката Сачмаровска предупреди дека обуките често се гледаат како формалност, а не како инвестиција. Македонската администрација има добри намери и квалификувани кадри, но сѐ уште се соочува со култура која не го вреднува доволно учењето. Обуките често се гледаат како на формалност, а не како во инвестиција за подобрено управување. Во 2027 година ќе стартува работата на Академијата за јавна администрација, преку која секој нов административец ќе помине 120 часа обука и ќе полага испит пред стручна комисија.